Овој проект е дел од големиот проект на владата, тоа е обнова на старите фасади во старите градски јадра шигум нашата држава. Како што кажав, ова е четврта поред фасада овде во Штип, која што е конзервирана, реставрирана и ставена во функција од страна на нашата надлежна институција, завод и музеј овде во Штип. Средства се издвоени 1.400.000 денари за обнова на оваа фасада. Станува збор за староградска фасада, која што е карактеристична за Штип, која што потекнува од 19-тиот век, каде што можеме да видиме карактеристична староградска фасада, значи и на самите прозорци, и на фасадата. Целосно е реставрирана фасадата, кровната конструкција, прозорци, фасада, значи целокупно завршен проект, кој што е финансиран, значи, од страна на Министерството и владата. Ние не застануваме тука. Оваа година имаме согласно акциониот план да се завршат уште две фасади, кога станува збор за обнова на фасадите кои што се регистрирани како споменици на културата и кои што влегуваат, значи, во овој проект за обнова на фасадите за карактеристични за архитектурата за самите градови. Така да институцијата работи на овие два проекти, на овие две фасади и до крајот на годината и тие фасади ќе бидат обновени. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам за огромната поддршка и на пратениците, токму кога станува збор за културата и културното наследство на градот Штип, на градоначалникот, бидејќи сепак таа комуникација и координација и заедничко вложување токму во нашето културно наследство и нашето културно богатство кое што го презентира нашиот идентитет, на вистина од огромно значење овде во Штип. Се работи паралелно на многу проекти. Сите проекти се наоѓаат во програмата и на нашите национални институции. На вистина таа поддршка што имам и од страна на пратениците, кога станува збор за култура, за издвојување на средства за буџет, нели за унапредување на културниот развој во нашата држава, на вистина од огромно значење.